Savage, can I get a fucking oh yeah? Thank you. Ej, dobar den. Dobro, dovete uši jedna nova epizoda u serijalu od Kako vam mogu načukaš na Stevče 101. Znači, deneska mi se javi Stevče, da se dogovorime, to video to su kepapite sobralo ova. Tamo ne znam lajkovi koliko trebalo sobere i utreda snimame video kako jademe 2 kila torta ili što god. Tako da odmah mi štrakna nili nova ideja, zaradi to što kideme na vodno, a vodno je udolno za tije što ne znat. Sakam da go zajebam nekako, pošto treba da ideme sa moja kola, mojata kola je na servis, da moja zajem kolata na Berata, pošto Berat je teška budala, da zeme da gi deaktivira kočnicite na njegovata kola, pošto znam neko bi ima to pravilno i deka može, da gi deaktivira kočnicite i da go pojebam nekako Stevče deka mi otkaže na kočnicite. E se, mora najdam način samo kako da napravam deka ke snimam, najvjerojatno ke go izlažem deka ke snimam vlog ili što god. Tako da, valjda nema da me upeca, valjda ki ispadne kako što treba. Ako gledate video, znači ispadnalo kako što treba i su mu go načukal. E sad, koliko su mu go načukal, da li do tuka ili do tuka, ili boga mi do tuka, to je kje. Ostane tako. Kapav, koliko je toplo. Ne mi se vjeruje kako peški idem. Inače, treba tkaj Bera da mi go zemam ključat, ne li, pošto on mi pomaga. On si ja osakati kolata. Zago pojevam čičko mi Lazar. I to je to. Čekaj, evo najde. Kao ovo je skapanje. Tuka treba da je. Partner in crime. Čekaj, go fatam. Stoj. Aj. Za malce. Aj, čao. Operacija je uspešna. Tego deka je. Sada što ja go izlažem je Stevče deka. Odnosno, mojata kola je jedna servis, tako da mi se poklopi ova. Zijem na Berat kolata, idem go zijam i go rješava. Fucked up koliko je toplo. Čičo. Evo ja zijemav konečno najdov kola na Berat, ja spikalu. Severna vukojebina ja stajal. Ja deaktiviral ručnata, što je dobro. Ja namalio i nožnata. Opa, što može i da umreme. A ne sakame to da se desi, ne li? Tako da ideme sve da ideme su Stevče da go zjam. Ama izgleda ima problem. Najvjerojatno kad doje su dare dete. Sad to može da ispadne i plus, a može da ispadne i minus. Može dare da ne gudri srce fuda, ama još može i Stefan da gudri srce fuda. Čekaj, mori. To je to. Ako doj dare, poviše podobar kontakt. Ne znam zašto trese volku kola, može da otkači ili nešto što ne treba da otkači i može da umreme. Ako umreme, top kontent. Odličan da ne rečem. Se gledam u toj slučaj, sam Stevče ili ako ne umram po pat. To je to. Da vi pokažem i što je cijelata poenta sa to što ga napravite. Ova je cijelata poenta. Da, znači nema ručna kočnica, toga će biti triggerot što će mogu napraviti na Stevče za da vjeruva deka nemame kočnici. So gospod napred, nema da umreme i će izvadime dobar kontent. Ćao džaci. Alo? Alo? E? Aj brat, nema to toga. Kaj si? Kaj vete čega mu tvora lugu za i te molam. Tu kaj je mene u školu, kaj še kozara? Ovdje je brat kaj še sjedima sega, ne znam kao sega. Budze, molim da me toplovam. Gotovo, ajde, izlagamo doma. E pa čičovci, go kasna bratovce. Trebalo za przo go pronajdeme. Ajde bez mole, viju. Trgni se od sred ulica, be da ti imam gado. Kaj je se ovoj? Čekaj da bidam se. Teka vlog snimame. Prvo, da redete su njega. Kaj ispadna ti, ve? Šupa da snimamo. Ti imaš? Tapa to, što rekao vlog četo. Čekaj, malo sam, mrtvo sam. Potko zbog da razvada ne snimao sutrti čao. Zdravo, dički, dobro došli u videota na Mandar. Što si, što si? Aaaa, čičo! Ko što se dogovorit me, ke ideme vamo na vodno.
На истото место кај чебапи. Ја уште не те сфатив што треба снимам. Купивме дечки торта, сега гледате видеото на Мандлар, а од кој ти слагате ме? Брат, ова ми е мене влогче се, а? Еве, затоа кажам, треба да изедеме 2 кила торта. Зедеме мислам торта. Да, брат, ја не јадев цел ден, така да. Да, 100 кебапи не изедовме, ама сега изедеме тоа. А торта ако не од тебе наве сукче нешто да се. Чичо лимонадичи су музео, брате мили. Дај ме димо да ти мили. Брат, колата ми ја отекоа, значи... И то сега те прашам, зашто си се овако? Ми ја отекоа колата, не можам да си ја земам 3 дена од мајстор. Само мандар купа кола и расипана му е вториот ден. Не брат, само мандар сака да стаи спортска трансмисија на колата, затоа. Извини чича, продај нивата. Сега сите што се шема, брат, продадоа ниви. Фала. Сум прошел се, е, а не се прај. Не е тачно, не е тачно. Лето сме на море, зимо, скија мандар на грам. Ќе лапнеме са торта или ќе голтнеме шо ти направи? Тој ќе го видат кај мену видео. Чекай, ја уша не свигам шо трапам видео. Кај мене нишо брат, само правам влог, онака да си направам за видео да избацам, пошто немам идеја шо да правам. И плюс да најавиш шо како и пашка да ти испоштувам за мрч. Не ли кажа некој прашање ќе поставам? А тоа ми беше... Једа ти бам пичурник мајчинот кај шо си изнесен, јасно! Така, да ти ја ебам мицата у пичка, сестрата у гъзда ти го начука мусо. Мамето стопанки, да ми се хватиш за аналниот отвор и за плахната ми висиш од здола. Ти шо едитираш така и мене ти ти ти. НО! НО! Поприкажи си. Што збориш, чучо? Чекай. Идеме на медечки. Епа, ми сири, стигнавме на местото, на настана. Тука негде како ја снимаме. Нели кај шо ги снимавме кебапите, како ги пикаме уста. Лимоната. Поздрав голем доберат за кебапите. И тортата ни ја правеше од. Лажам. Еве го озогласениот летниковец, тука се јаде, се бута, се пие, се спие, се дупи. Па, кога курви, кога мајка ти. Ти. Ма не беше мајка ми, дечко, ќе немаше шо дадеш 2 години, бе, дечко. 2 години, сега напред негодина купи кола и мислиш мангуб си пиздати материна. Јас сум чекал. Дојди со мене, дојди мандар. Чекај, чекај, стој, чекај. Ај. Па твори, аве. Аааа, тшичо, тшичо. Е, да не издавам многу од видео, што ќе видам Стефче, нели? У влогов. Се гледаме за кога ќе си идеме на кај дома. Умревме, шумревме. Торта не е доедена. Кај ќе изеда торта шекер 250 мл. Таре, а мцна. Шекер шо? Не фажи, брат. 250 мл. Морам да се заеба, човек. Е, па сега шибаме надоле да го довршиме влогов. Лошо ти е? Дечко, од тебе дали ти е лошо целата брат, торта изеда? Се преадам, немам душа. А не знам што снимаш, што Нишо брат. Ама не тебе нешто за јутубер ќе ми мајка. Не тоа, него нешто ме заеба. Што те заеба? Брат, гледај, стискам и не сака да кочи. Не, бе, ти кочи. Па кочи, ама не кочи кој што треба, брат. Не гледаш. Па не закочиш. Па не давај газ. Па не давам газ, бе, брат. Не можам да... Гледај, гледај, брат. Не гледаш дека тресе, брат. Чекай. Лили. Брат, не е до мене. Еве ти брат, стискам кочница брат. Чекај полека застани. Бро, не давај газ, застани. Не дам газ, кочница стискам брат. Дечко, да газ брат, даваш. Брат, не давам тестата, мене ти, чекај брат, ручна. Брат, не работи, брат. Застани ме брат. Брат, не можам, чекај брат. Абе, ме тупиш на видео. Не те дупам брат. Дечко, ќе се лупне брат, брат, шо ти е? Го, бе, брат. Шо ти е бе брат? Брат, изгаси го, не сака брат. У долница сме, како ја застанам брат? Не знам бе брат, застани кочница. Брат, не сака, не можам. Абе, не ме тупи брат, че ти се застани кочницата е брат. Кочница брат, са не при тензии са джаве. Брат, не ти прам тензија, како ја застанам? Ако изгасам колата, ке немам серво брат. Абе, не сака. Ау, ау. Лили, лили. Брат, не се заебавам, жими све, не се заебавам. Абе, не ме тупи. Не се заебавам, брат, тебе ти не работи брат. Добро, абе, сега застани, ай, не ме тупи, ай. Знам дека за видео правиш, ай. Брат, не. Дечко ги се лупнеме, брат. Кочница, брат, брат! Не тупиш, брат. Не тупиш? Не те дупам, брат. Само стоме. Не те дупам, брат. Добро, сега закочи, како закочи? Не тупиш? Купиле! Купиле! Ай,
Влог че, брат, влог че снимем. Те спремам от преска, те пеналам. Иначе за тоа со тортата што ти реков приска кај ќе бајам. Ми дзвони веќе. Дај ќе почека. Ајде, ми се радме здрава. Ти си исплати газета? Ти си исплати газета? Аз чекам от се сварна на ново. Не работи, брат, ја изгаси. Ей, брат. Еве на видео си кај мандар моментално. Се жалам, снимаме видео, чекай ќе изгаси. Стои.